Шесте случаи на хепатит Ц лоцирани на ортопедското одделение во Штип внесоа несигурност кај пациентите во болницата. Можноста од зараза го подигна нивото на превземени мерки за спречување и ширење на опасната болест. Во врска со случајот, денеска со соопштение се огласи Државниот санитарен инспекторат, во кое се вели: Од страна на Клиничка болница Штип преземени се сите потребни противепидемиски мерки во смисол на проверка на исправност на стерилизатори, асептични постапки при третманот на пациентите, санитарно-хигиенска состојба на објектот, предоперативен скрининг на пациенти и слично. За оваа состојба, врз основа на добиена информација и дадени предлог мерки од Центарот за јавно здравје Штип, на болницата наложени и се мерки за преземање од страна на Државниот санитарен инспекторат, подрачно одделение Штип. Во неколку наврати се состана Комисијата за интерхоспитални инфекции при болницата со свои ставови и заклучоци. Истовремено е информиран и Институтот за јавно здравје. Државниот санитарен инспекторат при надзорот не утврди потреба за иницирање на стручен надзор за работата на болницата до министерот за здравство. Стои во соопштението.